Градскиот фудбалски клуб Осогово во следната натпреварувачка сезона ќе го предводи легендата на македонскиот фудбал Жанко Савов. Станува збор за звучно име кое зад себе има завидна интернационална кариера како фудбалер, но и прилично добра биографија како тренер. Савов е трикратен освојувач на титулата на Македонија со тимот на Вардар, со кој на два наврати го освои и купот, а еднаш и со тимот на Цементарница. Покрај за Вардар и Цементарница, во Македонија има настапувано и за Беласица и Пелистер. На интернационална сцена настапуваше во Јужна Кореја за тимот на Џомбука, како и за Раднички Ниш од Србија. Како тренер има работено во Цементарница, Маџари Солидарност, Борец Тетекс, Македонија Ѓорче Петров и Победа Валандово, каде што беше на почетокот на сезоната, но потоа си замина од клубот. По разговорот со луѓето во Осогово се решив да ја прифатам понудата. Ова раководство на клубот има добра визија со која сака Осогово да го врати на старите патеки и мислам дека се на добар пат, изјави новиот тренер на Осогово, Савов.